Граѓаните и компаниите ќе бидат должни кесите со кабас, градежен и органски отпад да ги фрлаат во собирни центри, а потоа оттаму одговорноста ја превземаат општинските јавни комунални претпријатија. Собраниот отпад од домаќинствата ќе биде транспортиран до претоварните станици лоцирани во Кичево, Охрид, Прилеп и Дебар. Од станиците, регионалното комунално претпријатие е одговорно за пренос на ѓубрето до регионалниот центар за управување со отпад, што ќе се гради во Новаци. 18 градоначалници седнаа на иста маса и го потпишаа договорот за формирање на меѓуопштинскиот одбор за управување со отпад. Градоначалниците од Пелагонискиот и Југозападниот регион сметаат дека регионалната соработка е клучна за зголемувањето на квалитетот на животот на граѓаните. Формирање и организиран начин на управување на отпадот онака како што доликува во развиените западноевропски земји, да го пресликаме и донесеме тука во Македонија, а со тоа да направиме еден чекор напред за подобрување на квалитетот на живот на нашите жители. Конечно треба да се ослободиме од отпадот, кој оваа прекрасна држава наша Македонија ја загадува на секој чекор, во секое поле, во секое село, населено место тоа го имаме и мислам дека конечно, велам, овој историски момент треба да ја отпочнеме оваа иницијатива со формирањето овој меѓуопштински одбор. Sağlar International. Салар како организација е активна веќе последните 3 години во земјата и учествува и е вклучена во развојот на овој проект. Значи, тие имаат активности за координација помеѓу локалните и централните власти од една страна, од друга страна работат и на зајакнувањето на јавната свест. Наместо секоја општина да се справува сама со отпадот, со овој проект регионите ќе ги здружат своите сили и ќе воспостават нов ефикасен систем. Ова ќе значи затварање на општинските депонии, почист град, подобар квалитет на воздух, поефикасно работење на комуналните претпријатија, како и полесно рециклирање.